Тогаш во реката Галилејска беше влезен тој го покрстија сите влегоја трите светци, опогалија по главата и рекоја дека тој ќе се вика... Името? Бодле. Бодле! Вечно му име! Бодле, Бодле, Бодле. Ќе се викаш Бодле. На сите здосадено име да излегват, а секоја вечер истопорени дремат на шанкој. Кај женските обично припремата почнува 5 сати пред излегвање. Ќе го облечам белото фустанче со црните штикли, дозгора ќе ја носам на метката, ја земам чантата од Марина. Не, шо да земам розевите ове штиклите да ги клам, ако не, ништо нема! Доста, мори, свиньо една. Немала за излегвање. Бегај, мори, таму. Кај машките е сосем поинаку. Се спремат 5 минути пред излегвање. Кој 5 минути, минута треба. Си лежи, си спие, станваш. Мора женските да носат 15 сантими штикли. Оти, ако не носи штикли, ќе се чука со петици по газој. А кај машките, ниските, джуджлаите, кепеците, обично кај ни важи една филозофија. Шо има врска, бе, брат, дека сум низок, барем широк сум. И вака одат. Не значи, ако глата ти е... Дека си повисок. Мажи, жени, после припремата тргнуват кон локалите. Кои пешки, кои со такси. Во меѓувреме машката гледна точка. Абе, брат, ја гледаш она ја онде? Како ја ти кажа? Вчера и фрлам пијачка, после то цела вечер ме отепа. Абе, викам се заебавам, мори, се заебавам. Зед на пијачка, ме боли за она ја. Грза песе. Женската страна за истата приказна. Ле-ле. А не го биде оне? Е, оне шо оди онде. Оне како искила ен шо оди. Вчера ми пушта пијачка и после то трча по мене. Ми иди, ми вика, молим те ти ја направам муа, бе. Ти викам, бегај. Дуджила феден. Се расплака, не. Да не верваш, се расплака. Главни фаци во град на прво место се газдите на локалите. И тие се понашаат не како да се газди на локали, како да се газди на фабрика со 2000 вработени. Са тој 50 години напрел, уди од маса на маса, ги ремети луѓето. Обично газдите по локалите кажуваат вицој. Тој не се седи внатре, тој ти кажува виц. И за ти нормално ќе реагираш, глупо е да не реагираш. Газдите исто сулаја од мали чупиња мување. Ако 50 години, под дуксерка излезе мува. Да не знаеш дали 20, дали 50. Газдите имаат класични ставови. На второ место се така наречените менаджери. Исклучително битни фаци за локалот. Оти, ако ги нема менаджерите, ќе нема кој да лепи плакати по улици. Тие се многу битни фаци. Чупињата од 10 до 12 години тие ги држат. Е, сега опасно е што секогаш се во конфликт со овие газдите. Се расправат дали од вечер да заработват по 3% од пијачките или по 5%. Менаджерите некогаш пуштат музика. Ето е фатално. И за кафичот, и за газдат, и за све. Кај нас кој стигна диджеј се напре. Не значи дека ако напреш плейлиста дека си диджеј. Толку што се популярни менаджерите, дури песни му посветват човече. Менаджер, баш като тебе, бара. И на трето место, поразително, се наоѓаат келнерите. Али тие мислат дека работат во нуклеарна централа, не дека се обични келнерчиња. Има неколку вида на келнери. Има се полни со финти. За уво чупе, уво пијаче. Ха! Шо пиеш? Водка. Кај ти е? Се заебавам, бе, кажи шо пиеш, ајде. Има агресивни. Значи дотеран, облечен со 300 работи, со 300 драгули, чуда, фризура, петел направена, крената, да не знам дали е гостин, дали е келнер, не можеш муа бе да му напреш. Во гужва се пика, не знај кај тера. Ти, ти во така ге, ти водка. Не, а? Не, и дога не сум јас, другар ќе ти имам послужено, ајде. Добро, нема везе ова е, да речам, интермецо. Јас бев едно време келнер, ама се виде моето.
кој ќе го видиш обезбеѓењето на врата, да не знаеш дали тој е вратар или вратата е вратар. Треба да имате основно познавање од математика. Продавање на карти, дали, например, е доволно висок за да влези. Ти бате не можеш да влезиш. Нати стотка да влезам. Ајде, арен си влегвај. Познавање од модните трендови, дали носи добри патики или не, дали ќе може да влези. И, најбитно, пред се е да изгледат како гуми на пумпали. Како изронатата во суратот, такви има уште 5-6 во локалот, што демнат, дојдени од некој кафани, и уште имат надеж дека ќе се мажат. И цело време реметат некој австралијанец, некој американец. Дечко! Застани, дечко! Значи, зошто бегаш од мене? Ја сакам само да се забавуваме. Шо, ти пречи дека ми се забите вакви? Ќе си ги сменам, ќе си клам вилици. Не киш да се дружиш дека цела Македонија ми вика дека сум како Nintendo во суратот? Мувачиците на газдите, на менаджерите, на келнерите обично сидат на шанк и се секогаш во поза напучена. Обично се облечени во леопард хеланки, гумени чизми облечени се како за натуто одење, со топчиња горе наредени цели. Има дојдено некој од прибилци, ја фатил таја што ја демнел 3,5 години и тука са ги части сите. Мајсторче, врли за мене едно пиво в срча и за момичево фрли кока-кола в лим. И нема поќе виска, разбра? Виска, виска, глата тапан ми ја напре, виска поќе нема, кока-кола ако сакаш. Според поделбата, локалите се делат на два вида. Локали за кремој и локали за несватените. Кремските кафичи се топ средени, со вециња да свети, со разни светла, работи, чуда внатре, топки да се вртат. Во ваквите кремски локали обично можеш да видиш забава, тако звана девојачко. Тотално скопирано од амерички филми. Клаено со топчиња, со туфки, како дзумдурки во фаците и се понашат како во Америка да живеат. Фала срце, фала на сите да ви се врати. Леле, човече, ќорисен ќе се направиме вечерва. Мршмори таму, се тепа со дзумдурките. Не знае, кај тера, девојачко демек. Може да видиш кај што се расправа некој по телефон. Ало, Леон мамичка? Мама! Кај си досега? 2:10 сатот, не сме заспани со татко ти. Ебе, седам со другарчината. Леон, мамичка, да не пиеше пиво. Ама немам ништо пиено, мама. Хухни, мамичка. Хух. Леон, мамичка, извај го прстот од устето. Хухни пак. Хух. Ко ќе дојдиш дома, Леон, мамичка, ќе те проверам. Кај е цеца Леонарда? Ебе, а цеца тука е. Ова е црвената, ми е купена од Франција, од Париз. Уба ми е? Ова е другата, ми е комбинација од две нови. Ми е од Шутка, Штутгарт. Во ваквите локали прат караоке. И се докај 12 сат од Каролина, Витни Хјусто, тек тук нешто така, Јурокче. Се до 12. Иди 12 и почнува. Икона си моја, икона од злата. А во другиот локал одат така наречените несватени од обштеството. Може да ги видиш замотани во шало и во шами. Облечена три фустани, панталони, фармерки од озгора, демек, човече, таков ми е стилот мене. Не ти е таков стилот. Дебела си ги криеш салата под фустанот, како да ти кажам. А мене, мебе, системот ми прави некоја тортура, ја знаеш, не сум сватен, бе. По 10 години, по 20, ќе се пробијам, ќе видиш. А, во позадина секогаш има некое електро, гоа, дабстеп или некој електронско атмосферче и сите нешто тука играт, да ги напрат локалите од штици, од шанко дупка да има. Наследе, например, оган да се запали со дрва, то ќе биде арт. Демек, ова е уметност, веќеш. Тука со платна цело ова да го извртиме, да го излепиме, од отпад да земиме бандаш и тркала да клајме и то ќе биде арт, човече. Капчето со пембе боја ми го нема. Од визиците ми ги нема, сестра ми ги има земено. Е, не излегвам, скапете сите! Календарчиња разни имиња, треба да се види шо име, како име, како може да ме крсти тебе така, бодле, шо име то бодле?